Културниот амбасадор на вините и Македонија, фолклорниот ансамбл Китка, бројните настапи во странство и годинава ги заокружи со домашен новогодишен концерт пред својата публика. И ова 2013 година навистина една помеѓу најуспешните, секогаш велиме најуспешни, навистина најуспешни, тоа покажува фактот што во страна на Министерството за култура на Република Македонија сме прогласени за ансамбл со најмногу настапи во земјата и во странство и со најмногу освоени награди. Десетина настапи во странство и десетина настапи во Република Македонија и секаде каде што е бил на Предуршки фестивалот сме ги освоили првите места гран-при наградите. Формиран пред повеќе од три децени, 1975 година, до ден денес членовите на Китка, кои ги има околу 200, преку играта, обичаите, народната носија, оригиналните автентични инструменти, пренесуваат традиција стара со векови, зашто заслужено се крунисуваат со соодветни награди. За младите фолклористи, предизвик е продолжувањето на таа традиција, но и настапите во странство. Ова година посебно драг ми беше фестивалот во Швајцарија. Малку со некои што ја продолжува традицијата на нашите предци, затоа чест ми е да бидам јас со некои што ќе ја продолжи таа традиција, ќе биде активен член во фолклорот. Јас сум член 12 година. Настапот во Швајцарија, што бевме во јуни 2013-та, ми остана во срце. Па фолклорот, традицијата, уште од мала го сакам фолклорот, носиите. За ветераните пензионери, желбата од детството не ги напушта, песната и играта ги одржува во кондиција. Ние од оваа година имаме ветеранска група, а тие вечерот ќе настапат на годишниот концерт, а тие како јако оваа година се формирани во пролета во март месец, настапија на многу фестивали, освоја многу награди, веќе во мај месец се поканети за Романија, во јули месец во Хрватска, во Загреб, ќе да одат. Јас членувам 30 години, само во Австралија не сме били. Сите деца игра, сега во идеја пространство, не продолжуваме и още. Јас сум член во Китка од 2000 година. А уште како мал почнав да свирам на сворче и да джесам во Китка. После да обилен настан во Кипар, пренесувам не и мојата керка во пее. Синокешниот концерт заврши со богата лотарија во која пет лица од публиката беа почестени со бесплатно патување во странство заедно со членовите од Китка.